Нов пакет мерки, директна државна помош за поттикнување на нови инвестиции и подршка на тековните, со кои и домашните и странските компании ќе имаат еднакви услови, најави председателот на владата при работната средба со Македонско-Германското Стопанско Здружение. Еден од предусловите за компанијата да ја добија државната финансиска помош ќе биде таа да прикаже раст на приходите и зголемување на бројот на вработените во текот на една календарска година, објасни Заев. Новините ќе бидат врзени пред се на основа на резултатот кој што ќе го покажуваат компаниите, не само на бизнис идејата, кој што ќе биде констатиран преку завршните сметки на самите компании и колку покажуваат раст, развој во самите компании, така може да сметат на директна поддршка од државата. Тоа ќе биде констатирано секоја година со завршните сметки и сакам да аплицирате буквално на владините програми, но и да учествувате во она која што утре ќе го објавиме и ќе биде на располагање. Задача на владата не е да создава компании, туку да креира амбиент и поволни услови за тие да инвестираат во земјава, истакна вице-премиерот за економски прашања, осврнувајки се на трите групи мерки за инвеститорите. Првата група на мерки ќе бидат мерки кои што ќе бидат врзани со вработувањето, значи секој кој што ќе има ново вработени лица во една фискална година ќе биде поддржан во следната фискална година и тоа само под услов ако има раст на приходите и ненамалување на бројот на вработени. Истото, значи, ќе се однесува и за браунфилд инвестициите. Потоа ќе има посебни мерки кои што се однесуваат на извозно ориентираните компании, ќе има посебни мерки кои што се однесуваат на стартапите, на малите и средните предпријатија. Германија е еден од најголемите трговски партнери на Македонија. Во над 200 германски компании кои имаат свое седиште во земјава, се вработени околу 15.000 граѓани. Трговската размена помеѓу двете држави изнесува 2,8 милијарди евра, пред се благодарение на автомобилската индустрија.